Говор на омраза е која било форма на комуникација што изразува омраза или потикнува насилство кон поединец или група врз основа на карактеристики како што се етничка припадност, раса, религија, пол и сексуална ориентација. Вербални, писмени или симболични изрази што се обидуваат да понижат, дехуманизираат или да маргинализираат одредена заедница е говор на омраза. Говорот на омраза во медиумите и социјалните мрежи потикнува дискриминација и социјална поделеност, а придонесува за тензии и насилство, како и дела од омраза во реалниот свет. Борбата против говорот на омраза подразбира правни мерки, едукација и кампањи за јакнење на јавната свест за мултикултурализам, толеранција, разбирање и почитување на различностите.